Земјоделците од источниот регион се многу сиромашни. Пари за осигурување на посевите немаат ниту годинава. Па нема за осигурување, не може да даде. Не може. Нема. Давачи се големи. Даноци големи. Економска криза е. Секој гледа до динар пара да дое, да се плате давачки према државата. Иако бројот на оние кои се осигуруваат е во благ пораст, сепак и понатаму, вака размислуваат повеќе од 80% од земјоделците. Може да кажеме дека во текот на 2013 година имавме повеќе од 200 полиси издадени за осигурување. А првата година, 2009, имаме се на се околу 70 полиси. Ако се свртиме наназад, приказната за немање пари и потреба од осигурување се повторува. Како да се излезе од неа? Условите са временски, што са временски, временски. Апсолутно треба државата се организира у тие работи. Но државата не може се, ниту пак неа толку ја боли во случај на штети. 60% од премијата за осигурување им ја плаќа државата. Оној дел што е 40% што треба тие да го платат, им го даваме на повише рати со тоа да за почеток доволно да платат само 10 до 20% како аконтација, а другото им го бараме тама после бербата најкасно до нова година да го платат. Сепак и покрај ова, земјоделците малку се осигуруваат, а парите не се единствената причина. Не е скапо, не е скапо, тоа е се ефтино. Али нема традиција. Тука е работата. На ризик работат секогаш, некоја година не фаниш, овикат искористат некоја година, тек оваа година па се ни уйде минатата година, под насланата и готово. Сега е време на садење градинарски култури на отворено, а земјоделците полека размислуваат и на жетва. Но неизвестноста повторна е присутна и таа се протега над околу 30.000 хектари жито, 5.000 хектари ориз, 15.000 хектари овошни и лозови насади и 2.000 хектари градинарски култури.